чуден настан во градот Негобило. Пред 100 или уште толку и повеќе години во градот Негобило живеел, а можеби и не живеел, слаткарот Марко. Него го почитувале сите луѓе, поради тоа што можел од шеќер, млеко и чоколада да направи што сака. Неговиот дуќан бил полн со петленца од црвен шеќер, зајачиња од чоколада и чудни куќички, од тули суво грозје, малтер мед, прозорци бел шеќер. Пред дуќанот на стариот слаткар секој ден се собирале деца, ги лепеле малите носиња на излогот и љубопитно го гледале шеќерниот свет. Кога ќе ги видел децата, старецот ќе се насмевнел. Имал 70 години, а му се чинело дека вчера бил дете и исто така стоел пред слаткарските излози. Една вечер, стариот слаткар почнал да меси некоја нова мајсторија од шеќер и млеко. Отпрвин не можело да се познае што е. Слаткото тесто личело и на лубеница, и на капа, дури и на чизма. Но малку по малку и од тоа тесто станало дете, големо колку една педа. Вистинско шеќерно дете било тоа, со темни крупни очи од печен бадем и густа коса од чоколада, а на него кошулче од мед, испрскано со суво грозје, и панталончиња од печен шеќер. Е, се восхитил мајсторот, ова е нешто најубаво што сум видел досега. Вистинско дете, уште да проговори, ќе ги викнам соседите да го видат. И заборавајќи да ја затвори вратата за себе, истрчал од дуќанот и пошол од куќа до куќа, викајќи ги луѓето. Луѓе, пријатели, соседи мили, имам дете, имам дете. Некаде околу полноќ било, сѐ живо спиело, и брезите и темјанушките, и свирачите штурчиња, дури и месецот дремел, потпирајќи ја полната глава на едно златникаво облаче. Мајсторот заборавил дека и луѓето спијат. Тропал по вратите и радосно викал: „Ама луѓе, станувајте, имам шеќерно дете!“ По некое време низ прозорците ѕирнале бушави и зачудени глави. „Што е, мил соседе, што станало?“ прашал коларот Ване. „Да не гори некоја куќа?“ се исплашил казанџијата Мане. „Да не надошла реката?“ се проѕевнал грнчарот Стане. „Уште нешто почудно, уште нешто почудно!“ викнал слаткарот Марко. Ги ширел рацете и играл под нивните прозорци. Се разбудиле и најголемите спанковци и почнале да го прашуваат што станало. „Знам, сигурно ќе биде војна“, рекол кројачот Јанко. „Или војна ќе биде, или волк ни однел овца“, рекол ковачот Панко. „Или војна ќе биде, или волк ни однел овца, или лисица влегла во кокошарникот“, рекол кожарот Спанко и зарекал на нозе. „Не, не, не!“ викнал слаткарот Марко. „Уште почудно! Сѐ заспано се разбудило, сѐ будно се возбудило.“ Од високата јасика сојката ја дигнала мудрата глава и писнала: „Хиск, не може човек од вас спокојно ни да спие!“ Веднаш се разбудила сивата гугутка. „Гугуте, мамате!“ Слаткарот Марко скокал и пеел. Дури и месецот ѕирнал низ златникавиот облак. На толку викање, луѓето, некои облечени, некои необлечени, се симнале од своите соби и се собрале околу почитуваниот слаткар. Како најстар, Ване ја помазнил долгата брада и рекол: „Живеам 99 години, 11 месеци и 29 дена, ама ова не сум го видел, луѓето да се скориваат од сон. Па соседе почитуван, зошто не разбуди?“ Слаткарот Марко ги стиснал рацете на гради и се наведнал пред граѓаните. „Луѓе, пријатели, соседи, јас имам дете од шеќер, Детето има очи од печен бадем и коса од чоколада. Има и кошула од мед, прскана со суво грозје, и панталончиња. А, рекол коларот Ване. Е, рекол казанџијата Мане. О, рекол кројачот Јанко и ковачот Панко. Само кожарот Спанко не рекол ништо. Чесно и трудолюбиво ркајќи зад нив. Вистина е, вистина е, скокал пред нив слаткарот Марко. Па да видиме, рекле сите, да видиме, соседе. И еден по еден, газејќи се во темницата, луѓето пошле кон слаткарскиот дуќан, а зад сите чекорел кожарот Спанко и ркал на нозе. Во дуќанот прв влегол слаткарот Марко. Кога затреперила белата светлост на свеќата, слаткарот останал со отворена уста. Па, прашале луѓето, кај е детето од шеќер со очи од печени бадеми и коса од чоколада? Стариот и почитуван слаткар се тресел и гледал пред себе во празната маса. Најпосле шепнал: „Овде, овде беше, сега го нема.“ Луѓето биле лути. „Лоша шега си одбрал, соседе“, дувнал во брадата коларот Ване. „И тоа на стари години“, рекол казанџијата Мане. „Останавме без пиење“, се протегнал грнчарот Стане. Сите по нешто рекле и еден по друг се вратиле во своите куќи. Слаткарот Марко останал сам. Никој не ги видел неговите солзи и не го чул тивкото шепотење: „Како тоа? Овде беше, сега го нема.“ А низ тивката ѕвездена ноќ се носело ркањето. Тоа кожарот Спанко заспал пред слаткарскиот дуќан.